Јас сум умно дете. Ајде да зборуваме за мачето. Мачето е мало животно и е едно од омилените миленици кај луѓето, затоа што е слатко, чисто и знае само да се грижи за себе. Луѓето ги припитомиле пред околу 10.000 години во Египет. Мачките се цицачи, или велиме мамал. Тоа значи дека пијат млеко кога се бебиња, имаат крзна, дишат со бели дробови и раѓаат мали мачиња. Се карактеризира со меко крзно, остри очи, брзи движења и силно чувство за рамнотежа. Мачето има четири нозе со меки шепи. Има долг опаш што ѝ помага да одржува рамнотежа кога оди, скока или паѓа. Ушите ѝ се остри и подвижни, па слуша звуци што ние често не можеме. Очите ѝ светат во мрак, а затоа може да гледа и кога е темно. Мачките најмногу сакаат да јадат месо, риба, пилешко, говедско. Сакаат да пијат млеко, особено кога се мали. И специјална храна за мачки што се купува во продавница. Мачето сака да си игра со топчиња, клопчиња, стапчиња или со сенки. Мачките се многу чисти животни. Секој ден се лижат со својот јазик за да се исчистат. И секогаш користат песок или ВЦ кутија како тоалет. Затоа се многу уредни и дома. Така, нивното крзно секогаш е уредно и сјајно. Интересни факти за мачките е тоа што можат да скокнат и до шест пати повисоко од нивното тело. И можат да паднат од високо и сепак да се приземјат на нозе. Имаат околу 30 заби, а спијат околу 16 часа на ден. Вау! Поголемиот дел од времето се тивки, но можат да прават повеќе од 100 различни звуци. Мачките мјаукаат само за луѓето. Меѓусебно со другите мачки и животни комуницираат со други звуци и движења. Интересни животни се мачките, зарем не? Се надевам ви се допадна ова видео и дека повторно ќе го гледате Умно дете за интересни, нови, забавни содржини. Довидување!